Министерството за образование соопшти дека екстерното тестирање е укинато и нема да се спроведува откако трите закони за измена на законите за основното образование, средното и за наставниците во основното и средното образование беа објавени во Службен весник. Од Министерството за образование велат дека сите отпочнати постапки во врска со екстерното проверување на знаењето на учениците запираат. Собранието со 64 гласови за го укина екстерното тестирање. Пратениците ги донесоа измените на законите за основно и средно образование и законот за наставници. Законите беа донесени по скратена постапка. Апсурдот беше што во свидетелствата на децата се пишуваа и единици како оценки кои законски не се преодни, но најголеми контраверзии екстерното донесе во кариерата на наставниците. Доколку оценката на детето по некој предмет во голема мера се разликува од оценката на наставникот, наставникот влегува на црн список, и ако тоа се случи две години по ред, тогаш наставникот ќе го загуби своето работно место. Директорот на училиштето ќе му даде отказ поради незадоволителни резултати, стоеше во образложението за донесување на измените поднесени од пратениците на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Екстерното тестирање требаше да се одржи од 5 јуни.